После повеќе од 10 години на сцената, еден од најквалитетните вокали на Балканот во моментов, Влатко Лозановски, ќе одржи голем солистички концерт на 23 март во ВИП арената Борис Трајковски со почеток од 20 часот и 30 минути. На концертот, како што најави денеска Влатко, ќе бидат отпеани неговите најголеми хитови: Сонце не ме грее, Ова лето ќе се памти, Јако, јако, Мандарина, Километри и уште многу други. Лозанов за Прва Скопска изјави дека интересот за концертот е огромен. Влезници купуваат обожаватели од сите генерации, од најмлади до најстари, и истите се продаваат речиси во сите градови од Македонија. Па така очекува салата да биде исполнета до последно место со неговите фанови. Од Авалон велат дека концертот ќе биде со спектакуларна продукција на ниво на светските концерти, затоа што мислењето на организаторите е дека Влатко Лозановски заслужува таков третман. Влатко, 23 март е твој ден, твој солистички концерт. Ќе може пред гледачите на Прва Скопска да ни кажете после колку време се случува овој концерт? Па, ваков голем солистички концерт, искрено, во Скопје, прв пат. И не дека не сме настапувале тука низ Скопје, низ цела Македонија, каде што искрено секаде било преполно, но ова е прва прилика каде што може да собереме цела Македонија на едно место. Не конкретно цела Македонија, но одреден дел од публиката, кои што ќе ги пеат моите песни, како што се Километри, Мандарина, Јако, јако и многу други. Одвај чекам да дојде денот, 23 март во Борис, и ќе биде одлично, феноменално. Верувам дека ќе биде така. Твоите очекувања навистина се убави. Многу публика од цела Македонија може да се собере. Меѓутоа, еве, ќе ни кажете и рековте дека имате и некои изненадувања, кои ќе бидат твоите гости на концертот? Да, моите гости ќе бидат, како што кажав и во неколку прилики, моите пријатели долгогодишни Next Time, близнаците Мартин и Стефан, кои што се поддржуваме од стартот на нашите кариери, што се вика и заедно почнавме со нашите кариери. Потоа Магдалена Цветковска, мојата блиска пријателка, која што се потпишува на многу мои песни. Тие се тие кои што ќе бидат гости, но нормално ќе има и одлични музичари како Чирта Сакс, кој што свири на мои песни, Николче Мицески и нормално мојот бенд кој што е над 13 членови, кои што неуморно прават проби и сите со нетрпение го чекаме моментот. Во изминатиот период наназад извадивте многу хитови. Ќе може ли да кажете кој е тимот кој стои позади вас? Тимот е уште од стартот на мојата кариера. Тоа се Лазар, Магдалена, луѓе кои што работат на моите видеоспотови, тоа е во последниве Даниел Јовески, кој што ќе се потпише на мои следни видеозаписи. Мора да ги поздравам и мојата сестра Марија Лозановска, Милан Миланов и многу, многу други, кои што во моментов работеле на мои три албуми, тоа се Лозано, Преку седум мориња, 10, и секако ќе има уште многу од нас, многу музика, многу песни, многу проекти. Уште сосема за крај, пред извесно време излезе твојата нова песна, Мајка. Ќе може ли нешто повеќе за неа да ни кажеш и кој, се надевам, нели, тимот го кажавме, меѓутоа, еве, како се случи да отпееш таква емотивна балада? Па да, Мајко е песна, емотивна балада која што беше подготвена уште од подолго време. Планирана беше нормално за овој период. Емотивна балада која што мислам дека многу луѓе си имаат пронајдено во таа песна. Тимот е тој кој што го кажав претходно. Голема благодарност и до тие кои што беа во видеозаписот, актерката Јасмина, која што глумеше мајката. Да ги поздравам и тие кои што учествува во аудиото, тоа се Илија Филиповски на виолина, Бојче Петрушев на хармоника, дечки кои што се добро, публиката е запознаена добро, членови од групата Маестро. Андреј Папас, да си го поздравам, кој што ме облекува континуирано, кој што го прави мојот стил. Така да, Мајко е една емотивна балада која што исто така и мене ми се една од помилените песни и баш ми е драго што има преубави коментари на YouTube, се емитува генерално секаде колку што може да слушнам и да видам и нормално ќе запеем и неа на 23. Јас ти благодарам за разговорот и посакувам многу успех на 23-ти и уште многу солистички концерти во твојата кариера. Ти благодарам многу и уште еднаш да ги потсетам, 23 март, ВИП Арена Борис Трајковски, може да се купат картите на avalon.mk и на продажните места кои што се најдуваат баш на таа страница. Ви благодарам. Влезниците се во продажба преку продажната мрежа на Авалон низ Македонија и онлајн на avalon.mk.